Јована Конева од Средното медицинско училиште Јане Сандански од Штип е државен првак во дисциплината фрлање ѓуле. Таа го освои првото место на државното првенство во атлетика, кое се одржа во Куманово. Во истата дисциплина се натпреваруваа и учениците Костадин Петров со освоено четврто место и Николче Игнатов седмо место. На државното првенство кое се одржа на атлетскиот стадион учествуваа ученици од 32 основни и 21 средно училиште од Македонија. На државното првенство учествуваа ученици од Основното општинско училиште Ванчо Праке. На првенството се натпреваруваа ученици од повеќе градови, односно од Скопје, Свети Николе, Штип, Кавадарци, Струмица, Гевгелија, Битола, Прилеп и Куманово. Бодувањето на натпреварот влезе во табелата на Атлетската федерација на Македонија. Првопласираните три ученици од сите дисциплини и во женска и во машка конкуренција ќе бидат наградени со завршен училишен летен спортски камп во Охрид.